Здраво екипа, добро дојдовте во уште едно моје ново видео. Дали сте ми добри? Јас сум одличен, се враќа новиот серијал, тоест најгледаниот серијал во Македонија, Карпул Караоке. Нема, не се враќа. Но многу ми е драго што денеска снимам Карпул Караоке, знаете дека ова ми е најомилениот дел од мојот канал, меѓутоа не толку често имам време да го снимам заради Лазаров шоу. Меѓутоа така како ќе има една ваква убава прилика, кога ќе имаме ете така интересен гостин, ќе го снимаме Карпул Караоке. Денеска снимаме со Дон Плеа, би го најавил како се викава, не знам како се вика. Филип, да. Човеков многу малку дава интервјуа и баш затоа ми е многу кеф денеска. Заради тоа што имаме за што да правим обед, притоа ми да испееме неколку песни и фристайл сакам да направим и кажа дека е најсмешниот фристайлер од држава. Имаш право. Ќе видиме на лице место. Фала ви на поддршката за мајко моја која нема чуено песната, нека ја чуе веднаш, ќе ставам линк во дескрипција, а идеме да го земеме Дон Плеа да споминеме најако на цел свет. Ајмо дечки. Повелете господине. Здраво. Ја кажам брат дека си тонот, не можете зам напред, те зам од позади, тонот на девојките сонот, не знам ко сум од ко свила сум. Отворен ми е домот за сите либерални пичиња во тесни хеланчиња. Чекај брат. Кажав му најава дека ти си најсмешниот фристайлер. Во исто време еден од најдобри. Кој е, сега влагаш и одма го прештаваш. Жими мајка дека го немаме договор. Не, ова е привитен. Го немаме договор. Ова е лирика од 2013. Да, ова е пишен текст ова? Не е пишен, ама е веќе изрецитиран. А, више го имаш у глава. Таков фристайл. Добро, на крајот. После може да правиш комбинации. Аха, на крајот карпулот ќе направиме фристайл, те видам. Чекај се, те прашам како си, дали си добар. Супер сум. Ми кажа дека си убитола се си Скопје, убитола предпоставам кај принцес Донацус, така? Кај принцес Донацус си таму? Кај принцес Донацус? Па нели одбитола? Јас сум одбитола. Еј, ти си одбитола? Не знам брат, не знам. 047, треба ми кажеш, треба ми кажеш. Бев, значи, израснав на Партизанска. Добро, јас знам дека си од Скопје. Партизанска, не знам што така мислиш. Поима немам брат. Тоа е твој проблем. Значи јас не ја репрезентирам доволно. Прв пат у живота од 10 успеа во Скопје. Кога во Скопје тоа што успеа бе брат. А, така. Сакаш и луѓето се поврзуваат. И јас сакам да те прашам освен како се запознавте со Плицо, зашто фактички он одбитола така некако му да. А не. Не, се запознавме во Струга. Како брат? Во Струга. Како јас траше доам во Полска, брат. Една година таму си бил, тоа знам. Тоа го знаеш. Е, виш. Знам дека од Полска си била. Траше долам и ми пишеше на Facebook нешто. Ми пиша на спидана сум сакам да ме виш. Тоа ми го пише. И јас за два дена, да. Пишев мене кај недела. Се чатам. Да. И да, имаше 2-3 дена имаш измени, јас имам флет долам во Полска. Добро. Па е FVS таму сања нешто. И ништо, идов во Струга во меѓувреме, таа беше во Струга, таму се запознавме. Си спојбосте? Солидно. Солидно? Солидно. Чим сте уште сте заедно, така? Уште сме. Чим сте уште заедно, значи добар си бил? Да, во брак сме и се тоа. Во брак сте? Да. Преди изгледа, стварно ништо не знам, или за брак не сте објавили? Па не, тоа... Чекай, ма, за брак не се знае. За брак не се знае. Па не знам, знат тие што знат. Тие што знаат. Јавноста не знае, фактички. Тие што знат, знаат. Значи, тоа ексклузивно му доаѓа се да кажеш дека сте брак. Ако бев Скопјан, се решев тие што знаат, знаат. Тие што знаат, знаат. Тие што знам, знаат. Аха, значи у брак сте? Ја по брак сме, да. Уу, со среќа некај. Сам тоа е од време на короната, знаеш, решивме тоа заедно. Ама не направивте некоја си она стандардна. Само му правам, значи ај одиме во општина да те земам за жена, биде официјално и тоа е тоа се деси. Честито. Кај живеете сега? Кај сте? Скопили во Битола пеш? Моментално во Битола. Во Битола. Да, таму се жената и животните се таму. Јаме ново животно. Како? Маче. Маче? Што е ново? Како се вика? Се дискутира тука за зимето. Едно од предлозите беше Чико. Добро. Друго беше Смилен. Смилен? Смилен ме. Добро. Го знаеш Смилен? Не. Смилен Сав групата, знаеш? Аха, добро. Гоце, така, окей, Гоце си таа Гоце. Пики Сипи, окей. А Смилен, никој не го паштува Смилен. Old school ќе му даде тоа. Old school. Тоа е другиот предлог и исто пр. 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 Као до бацките. Пр. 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 Знаеш на текој ќе преди? Да, бе, да. Сумраме преди, значи тоа преди. Пр. И фактички може да му дадете на значење на мачо, секоја песна која ќе прети, кај ќе да саде до бацка. Пр. Добре дојдовте во аеродром. Да, да прашам околу музика, што преш периодов, дали нешто снимаш, МВРСВР и реално, добар период, немаш извадено некој добар хит, дали коронава е проблем или шо е работа? Добар хит, правам муавет со прегледи. Добар хит.
така ще стигаш до момент, каже не се замараш за хите, брат. Аха. Беше в момента. Да? Защо се замараш за хите? Као... Ако ставам ти направим хит, знаеш, као хит. Као стил хит? Имаш докажено много работа за сега. Па хит? Не, едноставно, знаеш, едноставното оставам прилюн на си дай, знаеш. На шо работиш прилюн, в това ме интересира. Шо се деша на поле музика, а после тоа ќе караме говна и ќе правиме пичка. На вебстром, бе, брат. На вебстром? Програмираш? Да. А музика? Музика на... На Fruity Loops. На Fruity Loops? Fruity Loops и на EJ, Hip Hop EJ. На Fruity Loops, бе, монтираш, не на Cubase? Не, на Cubase. Не го работиш Cubase-от? Не, Ableton е страва. Поздрав за Ableton. Кажи би, ме интересира... Съм сега... Саурус? Значи Даре е динозаврус, шо ми монтираме на Cubase. Абе Даре го учи така, така го научи, така си, си знае така. А не ли му дојаке музичарите прво Fruity Loops, па после кој ќе напреднеш идеш на Cubase? Са, новата генерација, значи... Fruity Loops, не FL Studio, Fruity Loops. Тоа е тоа, тоа се почетоците на новиот бран на трап, са, ако збраме за трап. Soulja Boy. Она ја знаеш песна за шо напред популарен? Да. Во Fruity Loops. А Хаслам Косав и, например, нови кучки мусли, ја... Екстендо. Не, ушо ти се направени тие. Нови кучки мусли, ја... Нови кучки мусли, ја... Е во Audacity. Знаеш тоа Audacity? Тоа не знам шо. Тоа е едно много лошо. Само ли кој? Лош програмче. Лош. Као кламаш ефект и кога кламаш ефектот, клаја. Тоа е тоа. Не можеш, ти готово, да. Значи мора да имаш. Значи кога ќе кликнеш, ќе долеш, тоа е тоа. Чеки се сами да прашам, имаше една кампања, дали беше Ланиса, не знам ќе ме попреша ако загрешам. Стопкамс? Стопкамс. За Стопкамс. Кампањата сега активна? Активна. Сега да, сега не, имаше период кај ше апреки на Стопкамс. Ама знаеш како тоа? Шо е Стопкамс? Прво тоа кажи. Стопкамс? Стоп за камче? Стоп за каменот, да. Каков камен? Камен. Каков камен? Камен руда. Не верувам. Камен знаеш каков камен? Не дали знам. Тие знаат каков камен? Не знам. Изберете. Пода, камен после Плетвар, соберен. Камен од Скопско подраче. Камен од Косово. Косово. Океј. Кој е точно тоа? Косово. И што се случи со таа кампања, кажи ми? Па сега кампањата знаеш, не можеш кампања сами да правиш. Mm-hmm. Некојаш има луѓе се приклучуваат после викат. Заеви онака, нема стоп камс. Некоја ши јас како лидер ќе потврдам, ме разбираш. Ке дојеш до такви камени? Тоа е. Да. Немаш се да испланираш. А сега трае ли кампањата моментално? Моментално кај трае. Кај тебе? Кај мене трае, малци ми е сува устата, пошо... Пушам сак. Добро, шо јас помна, саш да испееме сак. Ова ми е, чеки пред да пуштам, само ти кажам, фала ти брат, за многу те пати во животот со екипата што си јаме направено пепелна песна. Највеќи хит години беше ова. Чеки да никне? Ничке застанам во лазе. Питар ти си луд, пака сега поза, пуши си не биде јак, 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 си не биде јак, јак, пака сега поза, пуши си не биде јак, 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 пушам си не сак, сак, пушам си не сак, сак. Пушам си не сак, сак, сак. Пушам си не сак, сак. Пака сега позад, пуша си не бито, як, як, як. Пушам си не сак, сак. Пушам си не сак, сак. Пушам си не смол, смол. Пушам си не дома, пушам на двор, пушам в кула, ей. Пушам си на туч, пушам и за двор. Пушам да си можам свините, дури ме гонат, ей. Сак, сак, сак. Саке од Холандија, синки везе бейзик, како саке од Саканија. Пари век си стекам, още отворам компанија. Вечерам во суши, коци вечераш во ранија. Сак, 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 тетар, кемске фаура. Јаке, имам си на лагере, полнам си не багере. Кучки везе лепа, тим го сака, тоа саке. Подудува песта, кукеш, маке, розва, дуга. Цела вечер ономатопеја е. Ни го пуши дури пушам джојто прејаке. Не прам поке креда пуго сега ми е вчела е. Ја сум тој дом плеја да ја ебам после бегам. Пуши си не бито јак. Јак. Си не бито јак. Јак. Пака сега поза пуши си не бито јак. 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 Пушам си не сак. Сак. Пушам си не сак. Сак. Пушам си не сак. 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 Добра песна, брат. Добра песна. Благодарам. Имаше многу добро саке на тој период. Многу добра песна. Папа саке.
dva pasa, vi kažeš. Aha. Kaži mi... Svjetlo tako zeleno se postoči. Kaži mi, interesirana, много често се експонираш у јавността со дрога и немаш проблем во песните да зборуваш, а гледам и на сторинја и на инстаграм и така натаму. Колку ти ствара проблем во реалниот живот тоа, зашто сите знаат за тебе дека не се користиш, дали си паднал, дали има таква некоја случка? Немам паднато. Ме имат... едно време, значи, кога бевме малце по-активни и по-популярни, као... не замарај баги, особено битува кој се бат. Добро. Е, сега, ако некој од дечките гледа, поздрав до вас. Јас за тоа не носам никош, со мене прво и остана. Други луѓе носат. Да. Второ, треба размислиш која го оклаваш сторито. Дали се ќе оклавиш, или ќе оклавиш по 15 минути и ти ке биш на друга локација. Знаеш, има такви... И еднаш, значи еднаш ме претресува и буквално го носев договорот за работа, брат, во ранецот. Да. Им го даја договорот. Брат, види ме, му кажав од почеток. Значи имам ризли, имам... како се вика, имам... Грайндер. Грайндер? Да. Немам во мене ништо друго. Добро. Камчот го со ова немаш? Немав ништо. Добро. Лико беше убеден дека јас во Скопје продавам. Као дека сум нешто, наркобос. Тойфел. Па добро написам се. Стази дека продавам вона. Го возиме Тойфел са. Да средиш една работа, да продаваш е друга работа. Така. Слава, мене ме интересира твое мислење. Имаш направена фристайл за Бомбар Скиза. Не знам што односи сте сега, меѓутоа, кој според тебе... Брачет ми. Стучи ти? Да. Стварно? Да. Знам дали е черно, брачет ми. Кој е корено ти е претучет? Као вторте, така нешто. Не е многу далечно, кој ти е вторте. А добро, рап. Кој е по-добар рапер? Кој тебе и него? Како е по-добар рапер? Кој е по-добар според тебе? Шум... Ние сме тука рапери. Добро, трапери. Кој е по-добар трапер? Трапионичар. Кој е по-добар трапионичар? Јас, пошто сум првиот, брат. Да? Секако дека првиот, значи во раперските кругови може да му пуштаме на праската. По-добар рапер беше пред мене рапер Сезо. Ама трапер? Мови се молам. Да? Мови се молам. Можеш да ми кажеш некој интересен стучко у студио, например? Кој е по-досаден од вас двете кој снимате? Кој замара преш у студио? Зошто замара некој студио? Прашувам, брат. Замара некој студио. Кој е по-досаден? Студиото само позитивна енергија. Така? Ова е да се слушне тоа, редко сте денеска. Студиото само позитивна енергија. Да? Е сега пошо кажеш дека си најдобар трапионичар, може да те чуеме на фристайл па таму. Сакаш ли да ти дам, ти да избереш би. Много ми се свија дечи Карпул Караоке заради тоа што гледате колку си е спонтанно, колку си интересно. Пред фристайлот само секунда ќе почекате. Гледав ето за тој фристайл. Не, не, мора да те чуем, брат. Значи вчера гледав интервју, вчера гледав ќе ти платам. Вчера гледав интервју на Бла Бла телевизија пред 7 години, брат. Брат плачев, не знаеш колку се смеев таму. Кој е тоа смешно? Леле, брат, колку се смеев. Значи кој што нема, кој го нема гледано, ќе оставам линк во дескрипција, улеш смешно, да? Смешното ми беше кога ти го постави прашање, си имаш симо тоа што на статус кур. И му кажаш дека имаш пробано, мислам да чоколаден кур. Чепкав нешто на Facebook-от, видов покрај многуте кучки, синката знае да лапне и по некој кур. Не си педар? Не, не се кри. Значи, излези значи, од плакарот. Веднаш, веднаш одите на то глупо размислување дека сум педар. Па што треба да мислам? Па бе во Амстердам јадев чоколаден кур и шо сега? Сакам да ми кажеш за тој чоколаден кур. Па е мека од Дедом Расо нешто се ради. Имаш видено? Не, брат, немам видено и не знам шо е тоа. Отвори го, значи. Дедом Расо, значи има едни Дедом Расо што се продава за нова година. Добро. И? Као Дедом Расо на двор изгледам, ако ти го отвориш. Добро. Изгледа као кур. Добро. Чоколада е целата. И го изгледа. Ја па го сватив као да некој вид на трева во Амстердам и поврзано со... Тој како сака си сватја, брат, тоа е якото во уметност, брат. Да. Добро, исто на тој интервју збореш многу за кучките вамо таму. Те кучки се... Не помина таа фаза. Е, тоа те прашам. Помина. Дали си сега сериозен, стабилен човек? Да, сега сум чичоплеја. Чичоплеја? Да, имам внуче, брат. Ми се роди внуче пред... Внуче ми се роди. Здравей живо, брат. Чекаме песна за внуче. Во Тајланд имам внуче. Пола таландјанче, не, четвртина таландјанче, четвртина
кинес. Половина македонец му се, половина македонец. Значи 50% македонец. Е наш. 50% е наш. 50% слаб. А ти значи, му се кластура. Най-големо дете во болница да тој ден, брат. Жити се. Колку? 3-400. Така машала, браво, да ти е здраво и живо и да си дочекаш и тя више, како збориме тоа, кажи да. Да. Со принцес до нацу. И ти да си дочекаш. Кај да, јас. Мала е таа бебе, брат. Може таа бебе да носи многу мала, е физички мала, брат. Се шуга да не може бебе да носи. Знаеш, има жени што се онака поке за бебе. Да, ши има тоа онака за. Знаеш, викаш ова жена може бебе да носи. Со принцес до нацу. Значи, исто на тој интервју ти го слушам на фристайлот, ја не знам, многу, многу беше смешно, интересно, и затоа сакам денес. Значи, ај пуштам без притисок, значи не можеш фристайл со притисок е многу лошо. Сорија да ти чувам, без притисок. Пишува, не го му пишува, сака со него да дува, симките треба си кува. Сикулира, тој е да си чила, сака да си варути си зруки. Кучката сине, сине ја дупи. Сиката, кучката сине ја дупи. Сиката точно сака ки си купи. Сиката е, му влезе вака ко Снупи. Снуп Дог, јас сум мака Снуп Дог. Му влегов со рок, како лел со рок. Овој фристал нема рими, ама има душа. Има душа. Слушај ме, шо ја вам ти кажам? Ти дали ти знаеш да слушаш? Слушаш. Не знаеш да слушаш? Не. Само себе се слушаш. Аа. Татко ти не го слушаш, ни мајка ти не слушаш, никој не слушаш. Никој. Знаеш твој филм и си живаш на твој стил. Попоштувам то. Окей, бро. Само искулирај си, запали си тро, соле си стро, мастравче, да, јас го носам во салфетче, рапувам ко пајче, јас сум дете мајче, од душа, од душа, браво. До секој што ме слуша, тие се тие зборови, раперски. Не имам многу фон на зборови, не се ме минам, не, но имам душа. Не, ма, многу ми интереса со тема, од душа, браво, браво, браво. Не, ама треба, знаеш, треба момент за добар фристайл. Реално треба да се загреде човек, треба да... Да, не сум нешто многу брз некога што текнува. Да, Мислам и после се сопкам и после као, а, не. Ако ќе се опуштиш, као да. Само да остаеш да течи онака, као да, да секој може да мава фристайл, брат. Само да стигнеш до тој момент, као... Да, да, да. Ја можам само кога сум пијан. Ама по-добар фристайлер од Бомб Раскиза. Боле си? Не, нема по-добар фристайлер од Бомб Раскиза во држава. Има еден, не збори го знаеш. Кој? Јоцифер. Не. Не? Може побрз, може нешто така, ама прската фристайло е, брат. Да? Значи има многу димензи, не знам како ти кажа. Треба да го викнам у карпу. Не може да го викнеш тука и да ти визле таква фристайл. Тоа, значи треба да видиш на местото, на локацијата, на... Да разбира. Позрав до него, позрав и да Јоцифер, Јоцифер не се лути. Да. Кажи ми за крај на Карплов, зашто многу трае, да можеме да ги извадиме најубавите моменти. Те прашав преска на шо работиш, дали би сакал нешто да најавиш моментов? Јас да коронава на сите нива мајката да зборувам за креативност. Извади ти песна пред 3 месеци, мислам, така со Кумановец. Како извади си и тејп, извади ти микстер, да. И микстер. Син Сити, Син Сити 2003. Да. Ти излази Син Сити 3000 и после може и Син Сити 4000, брат. И другава така се слушат, тие што сакат да се слушат, тие што никад нема да се слушат. А за хит, ќе почекаме пари и спонзори. У, да си ми здрав и жив. Фала ти, фала ти, фала ти што беше денеска гостин. Се подружив убаво и се надевам дека многу брзо ќе дојде хит, те ве чекам. А и ти посакувам многу среќа со сите работиш и работиш моментално. Фала. И да преш многу пари со програмирањето, брат. Има, има. Дечки, ставете вие лайк и сабскрајб, се гледаме во ново видео, поддржате го Дом Плеа. И поздрав, чао! No phone calls, just text.